Здраво! Голем број од нас, како родители, во нашите глави си имаме свои фантазии за нашите деца какви ќе бидат кога ќе пораснат. Така да, често пати си замислуваме дека нашите деца ќе бидат славни личности, дека ќе бидат славни уметници, музичари, научници, лингвисти и така натаму. И фантазираме дека ќе имаме бескрајни моменти на преубава игра со нашите деца, дека ќе бидеме едно совршено семејство во кое што постојано нашиот дом ќе биде осветлен со една сончева енергија. Меѓутоа, како големо освестување и како шок доаѓа фактот кога ние како родители сваќаме дека нашите деца не ни припаѓаат нам и затоа што тие си имаат своја волја, си имаат свој нескротлив дух и дека се бескрајни решени тие да си ја покажат својата вистина и разбираме дека всушност, колку што ние сме им учители нив, толку и тие се дојдени на овој свет за да не научат на многу нешта, да не освестат во голем број на делови и аспекти од нашиот живот. Всушност, нашите деца се тука за да бидат слободни до хоризонти до кои што ние никогаш не можеме со своите очи да погледнеме, да видиме, да ги видиме тие хоризонти, ниту пак можеме со своите нозе да допреме или едноставно да стапнеме на тие нивни детски хоризонти. Повторно да ве потсетам, значи, ја користам оваа прилика како еден повик до вас, драги родители, да дојдете на бесплатното предавање за свесното родителство, кое ќе се одржи на 25 октомври, значи овој вторник со почеток во 18 часот. Повелете, дојдете, доколку сакате да разберете за еден поинаков пристап на родителствување, пристап во кој што основата е една силна поврзаност помеѓу родителот и детето во насока на нивно духовна преобразба. Значи, ве чекам на 25 октомври, повелете, дојдете, Хотел Кристал Палас, 18 часот. Бидете тука. Чао!